како може владата да поднесе, тоест да повлече закон. Имено, владата како овластен предлагач по сила на устав може да повлече само предлог закон, а не и закон. После гласањето на тој закон за легализација на дивоградби, кој вие здушно си го гласавте и ДУИ, и СДС, и ВМРО-ДПМНЕ, веќе владата е небитен играч во случајот, затоа што тоа е закон. И оттука односот е inter partes помеѓу собранието и претседателот. Дилемата ми е, од каде вие, како претседател, односно владата, како предлагач, го црпи нејзиното право да повлече закон, а не предлог закон? Владата поднесе барање за да се повлече предлог на одлуката. Прво, група граѓани поднесува барање за истото прашање и член 38, каде што се повикувате во рок од 30 дена, каде што не е во седницата, се смета дека собранието не ја прифати, не го прифати предлогот и мислам дека ситуацијата е јасна што се однесува до законот за кој што вие дискутиравте. Јас овдека немам никаква дилема.